Egy vasárnál kibocsó életáról is jövök, és akkor hosszú kicsérök. Jászlók Stefan Cadánovszki, Dieső Németh Nál, Szolszkoszki Developer, Rávaton Rométov, a Proizula Tablet Mini Card, az digital, koncertna digitálban a Vizer Strani, és prostó pojik a Petrolin, az Razvoj Software, и денес ќе ви презентирам за работа која не важно дека е најмалку, дека е година од која е извадена, но во секој случај е нешто што постои веќе три години како презентирано како новина, но не се користи баш премногу од страна на програмерите, прво заради тоа што многу често програмерите развиваат код кои е веќе започнат многу од порано, па не се основуваат баш уште долго во менуваат, а скоро може би и тие што почнуваат браш нов продукт, може би не се свесни за Task Parallel Library. Затоа и темата ќе се викарете Task Go. Мобилните телефони, ако може да ги изключите, оно сме сайт на сайт. Ова са нашите спонзори, без кои денес немаше да организираме настанов. Хвала им многу. Сега јас би започнал со оно што сакам денес да го презентирам, без да изключам. Кога се појавува потребата од реализација? Се појавува два аспекти. Првото аспект на корисник, оно што од нас е најбитно во програмирање, односно задоволен корисник, или не, кај корисниците. Значи, потребата тој да е задоволен, односно да има впечаток дека за него апликацијата работи постојано, дека нема почување, односно тој да е многу среќен. А од друга страна е потребата ние како програмери да правиме код кој е баш брз, кој работи добро, кој едноставно исполнува некои наши стандарди за тоа како треба да изгледа овој код. Значи, идејата е да се заработуваат респонсивни, скалабилни апликации и ово особено доаѓа до израз последниве неколку години со појавата на мобилните апликации. Најверојатно и многу голем дел од младите во публиката овде, ако ништо пробувале, најверојатно пробувале со мобилни апликации, освен тие што прават на ебе. Интересно кај мобилните е што имаме ограничен број на ресурси, односно ресурсите ни се реално многу малку. Ако вие работите дома на компјутер со 4 јадра со 8 гигабајта меморија, стигате на телефон, освен на студија телефон, имате телефон кој има едно јадро, има 512 RAM меморија и реално ресурсите таму се ограничени и секоја оптимизација ќе е добро дојдена. И околу створи оптимизацијата со реализација се преуваат три поврзани концепти, односно концептот мултитрединг, работата низ повеќе, работата на апликацијата низ повеќе нитки, конкуренција, односно извршувањето на повеќе таскови без некој определен редослед, односно не се свесни за редослед во кој ќе се извршат, и паралелизам, односно паралелно извршување на самите нитки. Кои се проблемите со кои се соочуваме и како се одлучуваме дека треба нешто да оптимизираме кај апликацијата? Имаме зголемено на чекање, односно познато кај апликациите како замрзнување на скрина. Пушта да нека акција и никаква интеракција следна нема уредот со корисникот или па компјутерот. Значи ништо не може корисникот да прави. Тоа е устави намалување на респонсивност на увито или па има некои гличеви, па некој скрол работи многу споро, па слики се логаат многу споро. Значи тие се ефекти кои се обуваат на увито. И ефект кој се јавува најчесто на сервер сайт е проблем на скалабилност. Са сите знаеме дека еден корисник или корисници изгледа видео, не се исти, не може апликацијата да работи исто, но ако апликацијата напишана, например, нека десктоп апликација имам која напишана да работи само како сингл тред, а дали тоа има многу активности, на неја тогаш има проблем со скалабилност или пак на сервер сет. Е, се стигнуваме до оно што сакам денес да го правим на мобилот, зашто Task Parallel Library. Порано, за да се зголемат перформансите на компјутерот, со зголемување чисто на
brzina na procesoru, zagorevanje na cepivu brzina. To je vreme završeno, znači se vede se porano koliko vidula brzina na kompjuteru, znači mi ste imali neke 3 GB kompjutera, e sada imate usred 3 GHz, neke profnačne stegi, ja sam gledaj zvora, сега имате, например, 2 GHz дома брзина на CPU, имате 2 или 4 ядра. И автоматски устройство се върши скалиране не веќе на брзината, не се зголемува брзината, туку се работи на некоја оптимизација преку паралелност. Е, са стартувајќи од .NET 4, таз паралел лайбери е преферирен начин да се креира паралелен код кој се извршува во повеќе нитки. Зошто преферираме начин, ние програмерите во природа сакаме работите да ги направиме на некој брз начин и да не е малку полесно. Па и дури да не знаеме како работи во позадина нештото, ова ни работи брзо и да го пуштиме како тако. И освори, TPL ни овозможува на нас да имаме паралелно програм, да имаме паралелизам, и да имаме конкурентност во апликациите, без които да сме свесни ние како се прави тоа на најдолго ниво. При тоа го скалира искористеността на сите процесори, така да тоа биде оптимално. Исто ја менеджири работата на трет колот, каде што се наоѓаат сите битки кои се креирани за време на работата на нашата апликација. Зошто е ова битно, многу голем, односно видео за како оперативен систем, например, и било кој друг оперативен систем има максимум број на битки кои може да ги извршува во себе. И са, ако вие претерате и си правите new thread за секоја работа која сакате да ја направите, може да стигнете до тој максимум. И ако при тоа не ги менеджирате добро тие битки кои ви создавате од почеток, да стигнете, ало зубере да си како обиенчки, ако не ги менеджирате тие дредови добро, тогаш може да се деси да го заглушите системот и са од иницијалната идеја да направите оптимизација, вие уствари да си направите уште по-голем проблем. Task Parallel Library уствари е базирано на концепт на Task, што представува асинхронна операција. И са Task е уствари ветување, ама ветување е тоа што се ставува, не е едно време глава одлажа. И може да е ветување кој е тип void или пак да враќа некој тип T. Односно, во случајот таскот ветува дека ќе врати нешто, но не го враќа во истиот момент, дека ќе го врати малку подоцна. Е, сега битка е еден од треци, да што го знаеме, е еден од начините на исполнување на тоа ветување. Но не мора да значи дека task parallel library секоја за секој task ќе креира нова битка. Тоа е устари предноста на крстењето на TPL. Ако има, например, 10 нитки кои се веќе креирани за вашата апликација и при тоа една од тие нитки е слободна. Дојде нов таск за извршување, нема да си креира нов трет кој, тоа ќе се земе слободната нитка и ќе изврши таскот во неа. Исто така некои таскови не креира воопшто нитки, но колку тоа не е потребно. Например, за тоа е пребарување на дискот, или пак нека мрежна операција, тогаш ќе се закачуваат на настанот кој чека да заврши таа операција и така знаат кога е завршен тој таск. Главните добивки од користењето на таскот, колку ефикасно и колку скалабилно искористување на системските ресурси, тоа е нашето до сега прилика во зборува, значи трет колот многу е подобро менеджиран и нешто што е исто така многу битно за другиот облек кој сигурно има некој кој користеле порано класичен трет, има многу поголема контрола на користењето на нитки, односно за поврска со нивното чекање, со откарбиното откажување, исто така многу битно бар за мене е хедлагите на грешките и така натаму. Без овде само ќе застанам на кратко за едно тема. Тоа е многу едноставно, стори најпрост таск. Значи, дали се гледа, се гледа тоа, така?
zamislila dacă ima... Nemam studiu, nu-i dobro. Dacă ima dva forcicluzi, najobični forcicluzi, koji slučat samo za da se ispečat odreden broj na pati na jedna ista bukva. Normalno je dacă ovije nemaju vegasno, dva fora će se izvršat jedan po drug i će se ispečat prvo A stopati, pa će se izvrši B stopati. Доколку тука поведен во ствари, оно што сега го објаснам, това се цяло гледа такова, или трябва да се има штета. Доколку првиот таск, доколку првиот фор го пуштиме да се извршува во таск, односно го пуштиме да се извршува паралелно, со паралелно нека продолжи екзекуцијата на апликацијата, овој цел блок, односно овој цел фор, се пушти во битка која е баш паралелна со извршувањето на апликацијата, така да ќе се извршува паралелно со другиот фор. Резултатот на ова се сигурно не гледа да стори. Се неизменично испишани нели буквите, бидејќи додека се извршува главниот, додека се извршува вториот фор, оние кои сме го пуштиле ние во нов таск, самиот трети полуствари не го доделува одредено време. И са доделува време прво на главниот уитет, каде што се навја извршувањето на вториот створ. Значи, почна се спишување на Б, одредено на пати, но му се доделува време и на таскот кој веќе бил пуштат во друга битка. И да измени, што уствари од самиот трети полуствари се доделува време прво на главниот уитет, па му се доделува на тридот која креираме от таска. Значи, гледате колко поедноставно е ова креиране на процес во нов тред, околко на класичното, што беше форма, кога правите нов метод, а нато правите нов тред, во кој поповикувате тој метод. В ствари, со ова се заштедува много време и најбитно од се е што кодот останува напишен како да е синхрон, односно е линеарен. Префрлање во нова метода, него целиот код го имате линеарно. Ова беше много тешко да има устави, защото нямаше ништо посилно. Сега съм да тие, што нема да биде нещо е таз, да добиете идеја за што правим на море. Е, сега, што е много интересно устави около десковите, е, ова е много интересно после C-Sharp 5, односно е промодирано со излегувањето на .NET верзијата 4.5 и е промодирано и во C-Sharp и во VB како јазици. Тоа се async и await, клучните зборови, кои овозможуваат користење на типел да сховете или скот кој изгледа линеарно и кој изгледа синхронно. В ствари, вие немате, кога обвинате кодот, дека не ги видите, ако тук не ги видите овие клучни зборови, мисле дека кодот се извршува асинхрона, успели кодот да напишам чисто синхрон. Која е идејата на ова? Идејата е чисто само избегнување на шпагети код. Исто така, много битно кај мобилните апликации, како што веќе спомна дека има замрзнување, или пак, дали ова нека има работено VPF апликација, успели? Добро, не е лошо. Много добро знаете дека апликацијата не се извршува во итер дефолтно. И сега, ако има апликација, доколку има некој процес, метода и било каков повик, кој трае подолго време, овој тредот е блокиран. Е сега, на времето, кога правите, дали правите нов тред, или правите бекграунд воркер, најбаш бекграунд воркер, сме да ви сте. Много е лошо што бекграунд воркерот устрие вие закачувате метода која се повикува, кога тој ќе замеши. Но много често бекграунд воркерот, бидејќи се префрла во друг тред, а вие измените кои сакате да ги направите, се однесуваат много и то, например, земате некој стрип преку метода, тој го пуштате во бекграунд воркер, но резултатот од таа извршена операција треба да ја прикажете на формат. Прикажувањето на формат, односно полнењето на некој текст блок се во и тредот, и автоматски за да направите тоа, требаше да повикате диспетчер beginning blog, за да го направите тоа. Е сега, овде во ствари со async и await ви се возможува при извршувањето на кодот пуштате некој таск кој се извршува асинхрона
Погатуйте замаши, резултатот од тоа автоматски ви се враќа во главниот дуи тред. Значи, вие не треба да се замарате, да ви се наоѓате во главниот дуи тред или не. Еве, не баш дека треба да почитате точно што се дешава, но сакам да ви објаснам. Имате, например, метода која се повикува асинхрона. И во неја го има await, await keyword-от, не знам дали се гледа тоа е овде, и 6-та, започнува и синхроното извршување на кодот. Кога ќе стигне, до моментот да се направи таскот, се прави таскот до метода која се извршува, асинхрон. Кодот во случајот не завршува, овде се прави повикува на асинхрон метода, скадам као гледате, getStringAsync од веб страна, значи се прави реши до тая повикува getStringAsync. И тука кодот не застанува додека не го земе, стрингот, туку кодот си продолжува да работи понатаму во кодот си продолжува кога е синхрона напишан. Се додека не дојде до линијата каде што има await keyword-от, кој чека да се врати резултатот од таскот getStringAsync. Значи, вие тука имате можност користникот да го известите дека има таск кој ќе треба подолго време да се изврши и при тоа користникот сепак да добие информација дека треба да почне, да не замрзне скринот, па да добие впечаток дека цела апликација застана. Во позадина, ти пилот не прави ништо различно од оно што до сега било всушност што сте го правиле рачно. Односно, бекграунд воркерот од кој сте правиле, уствари во позадина тоа ти пилот ќе го направи за вас. Значи, во позадина сепак ќе се закачи кој ивент хендлер, кој се извршува во оној момент кога ќе заврши извршувањето на асинхрониот кој. Е, сега за ова веќе е многу попрактично доколку видиме во тема, за да обясниме во кодот. Почнам прво да ја код, кој е како постар. За да ви кажам што е во URL, имам направено еден многу прост, оствари, еписи, една многу проста еписи апликација, мини апликација има контролјар, со една акција која, па ќе се повика акција во индекс, оствари не прави ништо друго, оди 3-5 секунди, значи симулирам нека веб страна која многу спора и враќа обичен стринг на крај кој се тие 5 секунди изминати. Еве како, значи нај на почеток, кога ако пуштате синхрон, нели, имате обичен веб клиент се прави, се пушта download стринг и во овој момент тука апликацијата застанува се до овој момент додека не заврши екзекуцијата на овој, на ова линија овде. Тоа би било многу безсинхрон. За да го пуштите во друг тред, може да закачите, може да користите Download String Async методата, која земањето на резултатот од веб клиентот у ствари го прави асинхрон. И во тој случај не застанува извршувањето на ова линија овде, туку продолжува извршувањето на кодот надолу. Што е лошиот момент тука, ќе рече дека добро тоа ствари го правиш со таскот, лошото е ова овде. Значи, вие правите тука, закачувате на Download String Completed, закачувате кога, што ќе се изврши во овој момент кога ќе заврши повикот кој го правите. И да, тука е многу едноставен повикот, односно се прикажува само резултатот во Textbox, но замислете дека имате повик кон сервер кој враќа JSON, па соодветно од тој JSON го пасате, за да наполните некоја колекција која се прикажува во некоја листа на скринот. Значи, автоматски овој метод овде кој би бил напишен, би бил многу поголем, најверојатно извадете една друга метода, која би била некаде долу во кодот. Значи, немате никаква претходност во кодот и почнувате да правите шпагети веќе. Дели, ако ги извршим овие, ако ги извршам SIGBLOOD, ова е моментот кој изборам. Значи, апликацијата е тотално 5 секунди мртва. Е јасно. Е са, ако ги извршам асинхроната,
Нели, апликацијата е уште респонсивна, вика please wait, пошто веќе сме го пуштили асинхрона и тек после 5 секунди се downloadира снима. И сега да го видиме се тоа како би било, доколку реализирано со task library. Десило, значи му давам информација на користникот please wait и може сега да почекам веќе за резултатот кој го враќа асинхрониот повик, за кој ќе се изврши тој да го прикажеме во текст поле. Идејата дека овде предноста е што кодот е кодот веќе изгледа да бъде синхрон, односно во некој момент со шпагети код. Нема да го извршило сега ова, пошто не читање не ми верувате. Овде буквално е апликацијата си е респонсивна и нема никаков проблем. На VPF апликација не баш дека толку се познава на и има потреба од вакво нешто, но кога остави Taskbar Library на почеток правено, Windows 8 тимот почнува да работат, значи на ерте верзијата и кога Windows Phone 7 првата верзија била правено, остави тие кажуваат дека ова е нифигме преферирен начин на правење на парализација и мултитрединг во нивните апликации. Само ще нещо тук сакам да ви обрна внимание. Доколку би има await keyword во нека метода, тогаш таа метода мора да биде декорирана с async keyword, инако нема да може да го потребите await. И исто, доколку направите грешка, правите ова, односно таскот не направите await, повикате директно резолт на таскот, тогаш имате истиот проблем како да е во тоа што останува обична синхрон код. Значи, да се спонтира пише. Значи, вместо await, овде директно повикувате на таскот што го враќа get string async, повикувате result и тогаш кодот престанува веќе да е асинхрон во истиот момент и е синхрон кодот исто како да не сте направили ништо. Ево, затоа, кој од забрзнаеше моментот, пробувам да ја извлечам, тога извлечам прозорот, конкретно се замрзна. Значи, без await keyword или без async, тие секогаш бъдат заедно во комбинација. Мене нешто лично што ми е многу убаво усвари во таа спара лайбери е спрелувањето со грешки. Усвари зашто денес нешто да ви посадувам со оваа тема е толку ова, пошто јас лично си ја многу изгорена со грешки со таа спара лайбери и ако може многу да помогнат, но ако не се внимава, може страшно многу да одмогнева. Таскот најчесто се извршува нели во друга нитка, како што веќе ви кажам. И затоа треба многу внимателно да се справуваме со грешките, поради тоа што ние се наоѓаме во еден тред, а сепак и другиот тред кој во нашата апликација припаја на таа апликација, па ако се случи грешка во него,
съответно мисля, какво се случила грешка по цялата апликация. Но от друга страна, ако вие си кеглате грешка в GUI Trader, ако имате тази кеч в GUI Trader, ако се случи грешка в някой друг, това автоматски не е ловен. Това ви го покажам на кратко демо, защото така най-лесно се гледа. И това какво се заруче и в помирна да се избиете там вече на мирина. Се ракем на той първият пример, кой го покажа в заобичен тасък. Доколко во той код додадеме во първият фора, значи кога ги си извърши, на само тъщо има една random exception проблема. Тази точка старт, кое ще реално го извършуваме, бие, кое ще не има виден, не ли очекува. Ако я се пущам извършуване на някаква метода и я поставам во try catch block, ако се деси грешна, най-вероятно catch-ът не си я пати грешна. Ето имаме, значи, тази точка старт, ставяме во try catch block и ако се деси грешка, има изпишуване на порага. Ева го резултатът от извършуването на апликацията. Защо гледате, грешката е хвърлена, ева как върли грешката, но там никъде не може да биде логирана. Значи в случая грешката се случила в другия тред и овде информацията за тази грешка е изгубена. И най-често ова може да предизвика и некаш вашата апликация буквално да падне. Е, защо е нещо и угълго ствари овде? Може да направите после, направите continue някои услови, доколко, например, се деси грешка в самата апликация, в самият таз, само тогаш да се продължи с извършуване на някой ваш код, кой вие го имате дефиниран. И плюс, в този случай, грешката ќе биде изхедлана. Сега, ако ще дебак мене, ќе ми я покажа. Но грешката ќе си биде веќе изхедлана и нема да биде препратена кон кои треба, односно нема да ви направи проблем во вашата апликација. Исто, кога додека сме веќе тука, интересно се да споведа, што може да ги поврзувате една струк. Односно, да чекате извършуване на еден таз, продължите, пак ќе знаете дека тој е завършен, continue with, имате друг код кој сакате да го извършите. И се потрудете да го имате finalization of код, без да гледате никакви шпагети. И още еден мал дел, и сакам да ви го кажем, аз най-вероятно не знам, че ми хората, да, не знам, че това ще ви се видите. Добре, може. Не, в този случай това много е голка грешка. Не беше нищо, а можеш да я вземеш грешката. Можеш да напиш флейтът на грешката, можеш да напиш флейтът на грешката и да ги вземеш, и така да я вземеш грешката, която се десила. За да не я прекладиш по други трябва. Да, освен проблемът, кой кажа бях дека мене ми си имаше десна проблем, беше баш користението на сигнале. Сигнале е устари, кога се стартува, само не тук се прави инициализацията и първичният пример устари, кой беше тази там и първичната имплементация, беше направена баш со таскови. Той, ако сте гледали сигнале, тази имплементация да бе направена за инициализация. И доколкото там направите wait при самата инициация, но не знаете дека сешен е проложи на там веке инициализиран сигнал ерор, тогаш, ако се случи грешка в ствари, а не е изхедлана со continuum ерор, като сега ще го покажа, тогаш може да се деси пенемешени до сервис, кои пари ще го помат цел време. Значи, на рандом, ке прекинете работа и е серверът на DX причини, може да е грешка на това апликация, може в момента това да е снуване на мрежа. Ако няма връзка, ако се дисконектира сигналът и ако се случи грешка, тогаш се случваше exception, за което имаш никаква информация, приеш до event logът,
само на файна лесна протека имаш грешка. А нема никаква информация, кај се десил буквално ништо. Пошто кај се десило некој трет кој е паралелен со дешување на себе. Аз паралелен на сервера се, да си го стои главен акцент, јас ви зборувам вас за клиентски апликации. Е са, таз паралелен да стои на сервера сайта не е баш предвиден за повиси и најчесто може да предизвика дополнителни проблеми и вместо оптимизација може да видиме се дори оверхед. Зошто прво заради тоа што извршувањето на реквестите по IIS сервер е веќе асинхронно. Значи секој реквест си се обработува асинхронно. Значи вие немате потреба од иницијално одговедување на некоја партизација там. Исто така самиот процес на креирање на нитки нови и нивно затварање е скапа операција. Ако користите бренду, тоа може да чини многу и перформанси и време. И најважно од се е што кај веб апликациите, например, или ако имате некој реквест, обично тоа са операција од типот дай ми нешто, дай ми сите продукт база, дай ми сите клиенти и истории, нема тука што да парализирате. Вие додека не ги излечете сите податоци од база некаде, вие мора да почекате за се додам го вратите на клиента. Една имплементација на тип е во ствари која еден пример кој јас ги имам потребно лично во имплементирано тип е на сервер сайтот има мене подобрена перформанси е сервис кој взема нарачки. Значи имате ресторан, кога има огромен број на нарачки, некогаш може една маса да има висновен по 100 нарачки. И тие нарачки вие ги снимате во база, значи ги спремате кога такви да ги имате, и плюс тие се пуштаат на принтери, посетени принтери из кујната, ако има различни делови во кујната на кои треба да се пуштат. Е сад ние имате некој принц кулер кој си има свој капацитет и кога ќе пуштите вие најаме 100 нарачки, 30, например, на некој принтер, треба некоја време за тие да се обработат. И сад, ако вие веќе сте ги снимили во база, било која грешка и да се деси во козле на претанието, вие може да направите рекавери од неја. Значи, кога ќе се пушти барање за 200 ордери, ги снимате само во база и со таз пара е лайбри, јас ги имам пуштено паралелно да се ги имам пуштено во друг трет да се печат, односно додат на принтерите, додека по подговорот се враќа кон клиентот во случај таблет. Така да, наместо да се чека и обработката на сите тие реквести, ако за сите тие ордери во принцкулера да одат, веќе се праќа одговор за кај клиентот, кај таблетот, дека се е во ред и може да се продолжи понатаму со нарачка. Затоа велам дека, уствари, TPL е идеален на сервер сайт, доколку се дозволува имплементација на ранен фаркет. Значи, тоа се воит методи кои ги извршувате, но сепак не е толку битно дали ќе биде успешно завршени или не. Доколку се работи за класични веб апликации и треба да се вратат некој резолт сет, треба да се врати од операцијата, тогаш таа паралелен лајбри е буквално нема никаква можност за имплементација. И на кратко се муши, ето малко се говорите. Како заклучок, има со типово сфери значително се подобрува структурата на асинхронен код, односно на кодот кој се куца. Со перформанси, да се добиваат и перформанси, но што е многу битно за нас програмерите и каков е квалитетот на кодот кој е генериран. Оно што веќе го спомнав, TPL иницијално главен акцент кога бил планиран и креиран биле мобилните платформи, односно сепак ние ги имале повеќе во предвид па во правило отколку за сервер сайт. И ова веќе исто го кажав, користење на сервер сайт може да донесе оверхед отколку да не се подобрување. За ресурси за Task Parallel Library има на MSDN најмногу и устрани да јас како единствен ресурс во препорачувам. Другото се се луѓе кои се изгорели на некој начин, па барале помош, па се дискутирало на некој тем, иначе
Тук има гледната документация. Тук аз ви завършил с презентацията и доколко има някои прашения, може свободно да ме прашате. Няма прашения? Тук е значи лошо било. Всъщност в този момент ти го блокираш, това е както await да направиш, значи await конкретно това е. За continue await можеш да продължиш понатам, когато е завършена, а в тази път можеш да повикаш друг, защото ти имаш да влезе. Имаш да направиш, ама да имаш помет това да работиш. Да, да, значи нема да ти забрани, ама ти те се грезлиш, ти се грезлиш, не беше ли нарада да ви капля, не знаеш. Не е ли така лошо? Защо ви го е стъл? Много по-гав път. И ето, това ще кажа по-обитно, ти пилот се грижи от твари да си изкористен ресурс за продълги. Значи, все пак трет пулът го менеджира много по-добро, отколко ако работи с обегран върки. Е сега недостатък да разтвари, ако има стар път, ако, за да не можеш да, ако имаш изход 4-0, това ще има да можеш да бъдеш с пилот. Едното го повестиш с инстанция на task, а другото е кога имаш това повестиш task factory. Разлика няма примерни, мисля. Аз си ги имплементации мисля, не помня task factory. И нямам прочитано дали може да направим някоя особена разлика. Не би трябвало, пред мен не би трябвало да направим някоя разлика. А аз си ти await за 4-5 и с C-Sharp 5. 4-5 сте, 4-5 набърнеш. Тие се... Нема, значи тие се направени с твари, имайте ги определен на бъдната платформа. Имайте определен от Windows 8 и Windows 8. Затова ги направили, защото друго е по-лесно. Съм така там, откуда трябва да е по-малко, което спадна и за да ги направили ти. Имаш ли това?
заповед скрачување ќе нака да не се бие сам себе. Што ќе нака не може да биде. Други прашања некој? За работа со структурираност за конкурентност, поготоа кога се користи, значи овој декларативен пристап на мултитрейдинг, да речеме. Така, јас се сеќавам пред 3 години прилика, буквално што викаш, да, проблемот што се зема здраво за готово, но паралелната работа на баш на готовците. Прво, ако за една апликација да може да се возможи паралелно да се подготвува, то се треба да е само да е направена трецијата. Значи, прво, колекциите кои се користат да бидат безбедни за паралелно процесирање. Пред две години беше кога се правеше апликација за Windows Phone, работевме со колега, и имаше за да се убрза цела работа, паралелно се пуштаат 4 веб реквести кон паралелни 4 сервери кои враќаат податоци. И са, убаво е да го направиш паралелно се до тоа, но ако ги пуштиш тие 4 митки паралелно да работат, тие ти сите треба да напълнат една колекција пред ТЦ. Значи, прво моментот, ако ти колекцијата која полниш, во случај беше од Zerber во Collection, не ја направиш да е ТЦ, значи тогаш ти бил тие джабе и буквално се зезнал, пошто така се направи хаос мати. Значи да, веда да имаш беше идејата дека можеш ти да повекаш паралел for each или паралел each, ако тебе ти е не ти е безбедна колекција, да тогаш си зезна. Да, тоа са го обицу да го нагласам, баш бидеќи користењето на фенси фичер на дотнал, но се на лакви проблеми. Точно, да. Бидејќи здраво за готово се има работа со дуги тренинг. По принцип, преди тоа како беше? Користи една начина, класични тренови или бекграунд воркери. За да знаеш да го потребиш, да научиш како работа. Бидејќи сам по себе, беше релативно комплицирано нещо. Но е начин, преку декларативно користење, треба да научиш буквално два киворда и да сметаш дека твојата апликација е веќе може да се извршува паралелно. Многу е важно кога користите да сте мултитрейдинг, да видите дали и колекциите кои ги помнат си трецеите. Значи, Zerber Collection не е трецеит. Правите да е трецеит, што вам да видите си кон или веќе знае за колекцијата. За да направите да е трецеит, да се направите ваша имплементација. Пака да устварите секогаш кога спланирате да работите мултитрейдинг апликација, внимавайте да е прито и подготовците, колекциите, обличувате објектите, обличувате се тоа да е рецепт. Значи не е само да го залепиш кога да си јавајат и оди на ната. Не, пошто ако имаш два реквести, може да се препишат до себе, може да имате стои кибират две паралелни инстанции, може да имате и само да имате резултат от една. Така да е пет непредвидени резултати. I feel lucky, ки имате апликација да сборе. Други прашања некои? Имаше максимално, сега може да изложам за бројки, защо максимално конкретни конекции се отвори 4 конкретни латра и това беше на конекции до сега. Има и за тренови до се може да бъдат ядра. Так, ама се менуваат, ако во регистрите се бройки тие, што ако ги ставите на 2 милиони, то го ушите. Тоа, кај мобилните се не менуваат тие, се знае кој е максимумот и толку и ти било съответно ти си се скалирали толку. Да, да, и сам би ги усетил. Тоа што кажа, значи ти било, до ствари,
сепак во позадина работи она што до сега што работам на визите го знае, значи бекграунд воркер ќе направи. Така да не дека ќе има нешто ќе работи имплементација на бекграунд воркер, не дека ќе има нешто што е сосем различно. Само што ќе ви заштеди време и сепак според мене подот ќе изгледа многу убаво и поле се за самогиње на тоа што ќе да вас. Иначе, е, овде са спокна тука, ајде парно до лога и снимал кодот, а да се сега горе да видим кај. Тешко е за слонки. Друга нешта? Потоа завршуваме тука, фала ви многу што дојавте. Сега ја